Imate, ajde, vo programa ste veki. Dobro večer. Dobro večer. Povele. Vaka sega. Gospodine, taj go pozdravom Bajram tamo što je. Тој треба се направи сапун, сапун да го дереме жив да го. Маша, благодарам на јавањето, пријатно. Гледате друга телевизија. Пуштите го, пуштите го слободно. Не, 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 нема. Видите, за вакви граѓани ја ги поздравувам. Нормално треба да има и такви граѓани. Јас само можам да кажам дека тоа е став на гледачот и нека е здрав и жив, ја го поздравувам мислам. Нека е здрав и жив, меѓутоа во оваа емисија такви изјави нема да има. Режија, докај сме, кога можеме да одиме со реклами, дали имаме време за уште едно прашање од мене пред рекламите? Ајде, уште едно прашање пред мене пред рекламите, од мене пред рекламите. Да ве прашам дали сте запознати со состојбата во Источна Македонија, бидејќи во Штипе Радански пат во Виница имаме ромско мало, во Кочани имаме Црник, во Берово го спомнавте. Каква е состојбата, што им е потребно на ромите и зошто се најслаби и покрај тоа што имаме декада на роми? Имаме проекти и некако работите со тоа. Што е работа? Имаме декада на роми. Декадата на Роми, тој што е министер за декада на Роми, тој многу искористува на ова тројка изборна единица. Тој е избран и ништо не спроведува преку декадата. Доаѓа, обеќа, прави пазар со градоначалниците, гледа некој тал меѓу тие средства, нема ништо од тоа. И за тоа и констатација дека сте слаби. Не, ние, туку он е слаб. Зборам за ромите. Ако се работи за ромите, јас препорачувам на сите роми во Република Македонија, а посебно на изборната единица број 3, кога ќе дојдат изборите, да не ги манипулира секоја политичка партија, не само ромска, и други политички партии. Овој пат треба да бидеме сложни, сите роми на едно место, и тоа е политиката денес, како сме сложни. У еден град гласаме за една политичка партија, за една опција гласаме, и тогаш ќе добиеме. И нормално секаде, значи, денеска и политиката многу битна, кај се определуваме. Ако ние, рецимо, сега од 10 политички партии се определуваме у СДСМ, у ВМР, у Сојуз на Роми, у тоа друга ромска, у 3-4 ромски политички партии, па у Турска партија. Ја една препорака до сите роми. Имаме ја многу роми на тројка изборна единица, ама многу се декларираат турци. Јас ги поздравам, тие се мои роми, мој народ се све. Ама декларирате се дека сте роми. Зошто се декларирате? Е, кога доаѓа време да вршиме работа, они викат, јас сум ром, не сум турчин. А ваму се пријавува како турчин у турска партија и Кенан Касипи не се појавува нигде тука. Значи треба на секоја изборна единица, значи на тројката им препорачувам, на моите сите да се декларира кој е ром, ром. А кој е турчин, нека си биде аз турчин. Значи се знаеме ние кои што сме и да не се определуваат у 3-4-5 политички партии, се цепкаме и најнормално тука. Некој иде со Самка со СДС, некој иде со Неждет Мустафа, некој иде со друг и некој со Сојузот на ромите. Ама од тие увек се определуваат 55% кај Сојузот на ромите, а оние 45% битни се, губиме уште еден-два пратеник. Так. Значи, за, извини вака, така, за еден глас се губи еден пратеник. А размисли, на изборната единица тројка многу има и кога би биле уште тие 10.000, 12.000 гласа, два пратеника може увек да има. И на тројката гарантирам овој пат дека мора да има ром на листа од изборна единица број 3. Јас тоа ќе го настојавам овој пат во оваа политичка коалиција што е заедно со Сојузот на ромите, значи на изборната единица број 3 на листа ром кој живее на изборна единица број 3 ќе биде. Јак ром, образован ром и овој пат тој ром да мисли овдека. Ние имавме прв пат кога беше изборниот закон секој кој е трет кој им требаше на да има женски жени пол. Да има, ние имаме први Сојузот на ромите листа и кандидат пратеник од Делчево, Анка беше. Демирова ми се чини. Така? Анка Демирова беше правник жена и ромите многу погрешива. Значи за многу малку жената не влезе да биде пратеник. Па поделено овој пат, овој пат ќе идеме во коалиција нормално со ВМР ДПМН, како што сме во коалиција и ќе барам тоа ќе ми биде условот мој на изборна единица да има ром од тројка и тој пратеник ќе биде задолжен и овој пат сите роми во Република Македонија од изборната единица број 3 ќе гласат за тој ромски пратеник и него ќе го задолжат тука да биде на ова тројка да размислува. Тука би било најпаметно за моите роми да размислат сите заеднички. Овој пат еден пратеник ќе направиме, ќе се собереме. На цела тројка ќе направиме еден состанок од сите градови,
од сите општински организации. Еве овде како Штип, ви ветувам која е најголема сала, ќе се собереме 2000 роми, ако има сала за 2000 роми, за 2000 луѓе, ќе се собереме и тука ќе одлучиме кој пратеник и од тука да има тројката обавезно да докажеме кој ќе биде носител на ВМРО да помене, на број 5 да има ром. Така. Режија, време е за реклами. Мислам па да одиме со последните прашања. Со гледач, ајде гледачот по реклами. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Тони, дали треба два дена да чекам ја ова реклама да прави Кока-Кола да тука на телевизија? Можете да поставите прашање сега. Слушай сега, ти како новинар паднаве днеска на исходо. Шо мисли народот? Тука овај рекламисто зашо го примаш тука телевизија? Он не псува сега јавно пред телевизијата. Ти не земеш да го испуниш, да му затвориш вратата, господино кого го кажува со пун го исклучи. Ти како новинар 28 години не значи, те срам вај да го примаш. Во оваа емисија господинот Бајрам никого не опсува. Јас мислам дека во оваа емисија господинот Бајрам никого не опсува. А вие го кажавте тоа што го имавте, режија реклами. Немам уште многу време само да го заокружим ова што денеска се случуваше и на претходниот да гледач на вистина да му одговорам. Значи господинот Бајрам овде во оваа емисија, аз колку што знам, не опсу никого, објасни само што се случило во Скопје и не гледам зашто таква реакција. Но секој има право на реакција и ако јас сум паднал многу ниско, се извинувам за сите што мислат така. Но господине Бајрам, да завршиме полека, вие говорите дека можете да придонесете да се обединат барем овде во Источна Македонија. Очекувате ли дека ќе се подобрат состојбите, дека ќе тргнат малку напред во секој поглед? Значи, јас, моје лично мислење, дека ромите не одат напред и од самите себе. Може би најмногу од самите себе. И, еве, многу работи се случуваат на почетокот на учебната година во Штип, пак ромите ги носиат децата попрво на Гроздобер, не ги праќаат на училиште, отколку да одат на училиште. Ако тоа не се смени, ништо не правите. Зборувам само една работа, меѓутоа многу има. Ја мислам дека тоа ги тераше немаштијата, нормално, не сеа полека, полека. Мислам, ке биде кој што треба. Нормално е тоа и од една немаштија. Децата кои ги тераат на тоа. Но мислам дека во државата, Министерството за труд и социјала, Министерството за образование и другите структури, ке седнеме малце, ке седнеме јас исто, ке поразговарам за оваа работа и тоа да биде ден боден, да има и ромско врабо, и роми да се вработуат. Да нормално да се гледа и ке ромите. Тоа е една немаштија, немаштијата ги тера. Така. И моето последно прашање. Рековте дека во политиката е битно да се избере, да се знае, да се избере страна. Значи ли тоа дека вие досега сте правеле секогаш вистинскиот избор? Сте били ли во опозиција со опозиционата партија или секогаш? Јас сум бил со опозиционата до 98 година, јас сум бил со нив. Така. Јас сум бил. Но зборот ми е во опозиција да сте вие. Па да, да, сум бил во опозиција 98 година, која бев ја со Социјал-демократски сојуз, тогаш добив и нормално, они ми кажа, може слободно да се одвоиш. И тоа време бев едно 6 месеца, 7 во опозиција и опозиција е многу тешка работа. Доколку не знаете, во опозиција нормално не можете никако на никој начин да му помогнете на својот народ. Опозицијата е многу тешка работа. Значи, никако. Значи, во секој случај битно е да се направи вистинскиот избор. Сметате ли дека вие досега сте ги правиле вистинските избори? Па ја мислам од увек, јас сум рекол, нашата изрека беше оваа. И кога бев со Социјал демократски сојуз до 98 година, значи ја увек искачав и на говорници и кажам: ја како пратеник и сојузот на ромите, кој е на власт, овој сме ние со вас. Зашто е тоа? Тоа е паролата, у опозиција ром не може да биде. Што увек еден ром е пратеник, и ако видиш опозиција на својот народ, никаш не може да бидеш. Значи, мораш да видиш каде ќе одбереш страната, да видиш тачно кој ќе добие, што ќе добие. И од 98 година, навака почна да иде на добро. Од 99-та натака, 98-та беа избори, една година скоро опозиција, и после тоа видовме дека не иде, и јас само волно приступив со Васил Топорковски партијата, таму 14-ти пратеник со нив. После тоа, со ВМРО да помне кој се растори демократска алтернатива така. И тоа. И од тогаш наоке, значи има пресек. Ние бевме тоа време 90% ромите со Социјал-демократски сојуз до 98. После тоа јас пројдов со демократска алтернатива. После демократска која се растори алтернатива кој сакаше да го напушти ВМРО да помне, ја останав лојален во ВМРО да помне. И од тогаш ромите се најголеми ВМРОвци, можам да ви кажам, 90% и 2% се ромите, сите со ВМРО. Ако дојде ред да се смени да биде во опозиција ВМРО, ќе останете ли со нив?
Па видите се, најнормално збориме, оно што го кажав преска, ние оценуваме увек, остануваме лоални сега за сега. Гарантирам дека уште најмалку, уште два мандата, сигурно уште 8 години. Колку 103% ще гарантирате? Па види, 103... 102 или како и да. Но, 4 пута 2 гарантирам. 222. Ова да се подсетиме и на дека таа уште, изјава уште една. Уште два мандата ВМР ДПМН сигурно ќе води, затоа што не гледам опозиција, гледам растуреност, гледам една опозиција која беше као сада само јака опозиција, гледам растурене на три страни и не верувам дека ни 20 пратеника ќе има социјалдемократски сојуз. Така, благодарам на вашето гостување на времето издвоено, време е да завршиме емисијата. Благодарам уште еднаш што бевте. Благодарам на вас, на вашата покана и на сите гледачи кои бев вечер овдека на вашата телевизија и на сите гледачи на изборната единица број 3 и на Источна Македонија. Поздрав до сите роми, до сите граѓани и на сите. Благодарам многу. Пожелувам све најбоа. Така, тоа беше господинот Амди Байрам во што мисли народот. Благодарам на соработката. Се извинувам за оние кои што кажа она што не треба, тоа се ваши ставови и се разбира. Господин Амди Байрам и некојш друг пат ќе биде пак наш гостин со одговори на вашите прашања. Благодарам, пријатно утре, повторно што мисли народот, веднаш поправите вести.